И еве ова историска фотографија подстојни гледачи. Лево на фотографијата е Андреј Ковачев или европратеникот од редовите на ГЕРБ. Веднаш до него е Милан Врабевски или човекот кој е главниот мозок и стратег и спроведувач на таа стратегија за ребугаризација на Република Македонија. Овој третиот шампион тука го знаете. Тој е македонскиот премиер Зоран Заев и овој четвртиот кој така страмежливо се слика на оваа фотографија како да сака да не е на таа слика е всушност идеолошкиот или духовниот татко на Зоран Заев, тој е владиката Наум. Овие четири играчи всушност се мозоците и носителите на процесот на паѓање на Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави. Милан Врабевски е всушност клучниот човек кој ги воспоставува со помош на владиката Наум тие првични односи помеѓу македонскиот и бугарскиот премиер Зоран Заев и Бојко Борисов. Аз сум еден вице-автор на това писмо, защото освен, че участвах в процеса на изготвянето му, участвах в една много дълга история, която започна още при повече от 3 години, когато за пръв път бях свидетел на срещата между двата синода, когато Македонската православна църква обяви за пръв път, според мен, поне в мое присъствие за пръв път, че има желание да бъде църква майка. Македонците во Албанија го означа Милан Врабевски како човек кој работи на бугаризација на македонците во Голобрдо, Преспа, Корча, Билишче и така натаму и така натаму. За жал би има повеќе емина кои работат на бугаризација на македонците. Даже нешто повеќе, преди околу 2 месеца започнахме активни действија успоредно со опитите ни да помогнем всячески да се признае българско малцинство в Албанија. Това беше един дискурс общ, с който се надявахме да доведем до успешен крај и наистина успехът в Албанија се появи. Тој Милан Врабевски сега на највисоко ниво се прима од Зоран Заев, се слика со дедо Наум, дори како што самиот изјавува е венчан со својата сопруга во Струмичката епархија од страна на господинот или владиката Наум. Значи тој човек е пријател на Македонија и ги бугаризира македонците во Албанија. Овој што ги брани македонците во Албанија, Едмон Темелков, е затворен од македонската држава. Имено, тоа е еден нормален след на нештата кои моравме да го очекуваме. Значи, ние би било многу интересно доколку некои од македонските новинари се осмели да влезе малку подлабоко во биографијата на владиката Наум, да слезе се до Светагора, да слезе до неговото школување, да слезе да ги види нештата, кога тој се појавува и како ментор на Люпчо Георгиевски во едно време, а потоа и како ментор на Зоран Заев денеска во 2017-та. Значи, би било интересно да се проанализираат тие нешта. Знаете, че сум многу близок со дядо Наум, струмишкиот епископ. Многу уважавам неговото мнение, многу влијателна личност в Македонија. Дори си направихме църковен брак с жена ми преди 10 години при него, за да признаем по този начин съществуването на тяхната църква. Трябва братството да има сериозни материални измерения. Според каноните, вие сте се венчавали с хизматична църква. Точно така, значи това с жена ми ще го обсъдим задължително. Господин Ангеловски, значи 2001 имаме рамковен договор, па 2002 нишки договор. Па 2017 имаме тиранска платформа двојазичност. На почетокот на 2017, а на крајот на 2017 договор помеѓу МПЦ, односно Бугарска православна црква. Значи, сите актери се сменети, само еден човек е останал. Еден е ист менторот на 20-та премиери, оној кој бил 2001-та и оној кој бил 2017-та. Тази среща, за която казвате, кога беше, кого посетиха тези? В нея участваше дядо Партени и други архиереи. Стоя се една серия от срещи. На Бигурски манастир. Точно така, който също ми е много близък, един изключителен авторитет в Македония и човек много смел и достоен, който взе една истински достойна за уважение позиција. Ова е писмото кој е испратено на македонската јавност летот оваа година од страна на архимандрит Партени од Бигурскиот манастир заедно со монасите и монахињето од тој Бигурски манастир. Всушност, тоа е прво писмо со кое се дава поддршка на тој договор помеѓу Софија и Скопје, односно договорот помеѓу Република Македонија и Република Бугарија за пријателство и добрососедство. И сите ние бевме изненадени како одеднаш молчаливиот Партени, кој не сака јавност, кој многу малку се појавува во македонската јавност, се осмели да даде прв поддршка на тој договор помеѓу Софија и Скопје. Одговорот зошто Партени дал поддршка на тој договор ќе го најдете во интервјуто на господинот Милан Врабевски на Бугарската национална телевизија. Тези срещи показаха едно, че братството го има. Тоест личи се, че од двете страни на границата живее един народ. Това поне личното ми мнение, не ангажирам никого с това, но вярвам, че на широката публика е споделено. Што тука да е јасно, почитувани гледачи? Како вели Милан Врабевски, од двете страни на границата живее исти народ. Тоа е моделот дека всушност сега се руши Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, или тоа што било направено 1989 година со рушење на Берлинскиот зид помеѓу Сојузна република Германија, кај што главен град бил Бон, и Демократската република Германија, кај што главен град е Берлин. Сега во моментот на територијата на Република Македонија, според Милан Врабевски, се руши Берлинскиот зид помеѓу двете бугарски држави, помеѓу Скопје и помеѓу Софија. Што тука не е јасно, почитувани бизнисмени во Република Македонија, почитувани политичари во Република Македонија, почитувани новинари, до кога ќе се ставаме главата во песок? Човекот јасно ни кажува, стратегијата која во моментот ја спроведе Бугарија со помош на одредени политичари во Република Македонија е да отпочне процес на ребугаризација на Република Македонија. Тој процес да се означи како процес на паѓање на Берлинскиот зид и да дојде до конечно обединување на двете бугарски држави, односно да биде реализирана таа Сан Стефанска Бугарија. Тука се работите апсолутно јасни. Можете да се правите дека тие работи не ги разбирате. Можете да се правите дека тие работи ги разбирате, меѓутоа во функција на некој повисок интерес, а тоа е влез на Македонија во НАТО, ЕУ, дека може да зажмирате пред тие работи. Меѓутоа, сите вие, вклучително јас, ќе бидеме осудени или ќе бидеме судени од македонската историја. Кој како заслужи, така ќе биде означен и ќе има место во македонската историја.